Дигитална рампа ќе биде поставена на паркингот во Средното земјоделско училиште Моша Пијаде во Тетово. Од училиштето велат дека овој чекор е неопходен, бидејќи голем број на возила го користат паркингот. Рампата ќе биде поставена на влезот од училиштето. Планираме на влезот на училиштето да поставиме дигитална рампа за потребите на училиштето, бидејќи покрај нашите ученици и вработени, имаме голема фреквенција на надворешни фактори и партнери со кои работиме и дојдовме до сознание дека е неопходно да се направи една дигитална рампа. На паркингот место има за 150 автомобили, вели Бачески. Паркингот до сега може да собере 150 автомобили и неминовно да направиме рампа, бидејќи покрај и професорите и учениците доаѓаат со коли и дел од Тетовскиот универзитет се паркираат на нашиот паркинг и ова беше крајно нужно и неопходно да се направи една дигитална рампа. Најавен е и проект за нов полигон кој ќе го користи автошколата на земјоделското училиште со цел поуспешна работа. Училиштето континуирано реализира различни проекти кои се, како што вели директорот, во корист на учениците, професорите и целокупниот напредок на образовниот процес во училиштето.